предишния час ни е повторна со истите учителки. Така, а вториот час го започнуваме со часот по математика за второ деление. Денеска ќе работиме делење, при делењето може да имаме и остаток. Ајде. Ајде, ајде учите. Ајде делење, да се ајде, делиме малку. Ајде да делиме. Што да делиме? Што да делиме? Па не знам, ево овде има некој лижалчиња да делиме. Ајде лижалчиња да делиме. Да. Ајде. Само овде... кога не со да. Кон камерата учите. Ајде да изброиме. Едно, две, три, четири, пет и шест. Шест бомбончиња? Ги сакаш сите? Па зашто да не? Сигурно? Па да! А шекерот? Е, шекерот! Е, ајде! Еве повели! Ајде! Ајде! Благодарам! Сите шест ги дадов на дедо Менде. Значи, шест поделено на еден. Дедо Менде, колку имаш ти лижалчиња? Шест! Шест. Ке сакаш да ми ги вратиш да продолжиме со делењето? Да! Ке ти ги вратам кога ќе завршиме. Повели! Сега... Овие шест лижалчиња ќе ги поделам и на Лина и на дедо Менде. Едно за Лина, едно за дедо Менде, едно за Лина, за дедо Менде, за Лина и за дедо Менде. Сега шест го поделив со два и... Добивме двајцата по три лижалчиња. Двајцата добивте по три лижалчиња. Благодарам. А можеме сите тројца да се поделиме? Можеме сите тројца да се поделиме. Ајде. Еве едно за тебе. Благодарам. Едно линче за тебе, за мене. За тебе и за мене. И сега шест го поделивме со три и секој од нас доби по две, лижалчиња. Така е, ама ајде сега да пробаме пет да поделиме на двајца. Дали ќе добијат подеднакво ако пет лижалчиња поделиме на дедо Менде и на Лина? Повели, повели, повели. Вие добивте по? Две. По две, јас имам само едно. Значи петото треба да го поделиме. На две или на три ќе го поделиме петото? На две. Петото е остаток. Значи, пет, шест ако го поделиме, пет ако го поделиме на две, ќе добиеме 2 и 1 остаток. Кога овие 4 ќе ги собереме заедно со остатокот, ќе добиеме повторно 5. Сега е полесна математиката и делењето, нели? Да. Да. Не е толку многу тешко. Ајде да ја видиме презентацијата. Е, вака, наставничке. Осма, да. Осма поред. Делим тук, со два. А само да... Добро, еве. Еве, делењето е обратен процес од множењето. Така, ни вика што значи тоа? Дека, овде га имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 тркалца. И тие 9 тркалца, кога ќе ги поделиме со 3, резултатот ќе ни биде 3. Меѓутоа, ако сакаме да пресметаме колку вкупно тркалца сме имале, тогаш 3 го множиме со 3 и ќе добиеме 9. Односно, решението ќе го помножиме со вториот множител и тогаш ќе го добиеме првиот множител. Многу едноставно. Колку крупчиња имаме? Лина? А, 6 крупчиња. Имаме 6 крупчиња. Марко ги поделил на половина. Односно, 6 поделено со 2 е еднакво на 3. 3. Така, одлично. Еве го знакот за делење. Две точки, математички знак за делење. Е, сега, како што покажавме со лижалчињата, во делењето може да има и остаток. Не секогаш подеднакво можеме да поделиме, да го поделиме целото, за да добијат сите подеднакво. Еве, тука имаме 7. Крупчиња. Дедо Менде, ако ги поделиме на две дечиња, секој дете ќе добие по... 1, 2, 3, 1, 2, 3, по 3 крупчиња. Ќе добие по 3 крупчиња. Ама и ќе остане едно. Точно, едно крупче ќе ни остане. Е, сега, како да направиме проверка на делењето? Затоа што рековме дека делењето е обратна операција од множењето. За да ја направиме проверката, 6
ќе го собереме со 1, ќе го додадиме 1 на 6 и ќе го добиеме првичниот број на кругчиња, односно 7. Еве, овде ќе имаме два примери. Во првиот пример, Лина има 5 кругчиња, поделени се на 2 дела. Секој добил по 2, меѓутоа едно останало. И проверката е 2 по 2 е 4 и плюс тоа едно што останало е 5. Така е. Овде ќе имаме 4. 4 кругчиња. 4 кругчиња, ако го поделиме со 2, ќе добиеме 2. Тука нема остаток. Е, овде имаме малку повеќе кругчиња, имаме 11 кругчиња, ако ги поделиме на 2, секој ќе добие по 5 и едно ќе остане. Со 6 кругчиња, 6 поделено на 2 ќе ни даде 3. Ајде да видиме, пред да прочитаме задачава, да ви покажам како делиме со 2. Ова се 10, до 10. Така. Ако ги споите вака прстите, тогаш 2 делено со 2 е без остаток, 4 делено со 4 е со 2 е без остаток, 6 делено со 2 е без остаток, 8 делено со 2 е без остаток и 10 делено со 2 е без остаток. Меѓутоа 3 делено со 2 е со остаток, 5 делено, 7, 9. Значи парните броеви се делат со 2 без остаток. Додека непарните броеви кога се делат со 2, секогаш остатокот е 1. Не може да биде повеќе од 1. Сега продолжуваме понатака. Да, се. Имаме тетка. Дедата. Тетка Марина направила 9 колачи. Петар и Каја изеле по 4 колачиња. Колку колачиња и останале? Како? Би ја речила, што треба да направиме? Да ги поделиме колачињата на 2 по 4. Колачињата ќе ги поделиме на со 2 и ќе добиеме колку колачиња за едно? 4. Така, 4. Е, сега, ни останува едно. Така, ни останува едно. Колач. За тетка Марина ќе го лапи. Тетка Марина. Така. И на тетка Марина ја останало едно колач. Така. Да беше друго време, ќе дојдеше комшиката и ќе беше послужена. Така. Е, сега имаме Петар и Христијан купиле 6 лижалки. Ги поделиле на половина. По колку лижалки си поделиле? Дедо Менде? А тоа го вежбавме. По 3. А, така. 6 делено на 2. 3. По 3. Така, и тука забележуваме дека немаме остаток. Сега Ана купила моливчиња на незините 7 другарчиња. Им поделила по 2 моливчиња. Колку моливчиња купила Ана? Како? И останало никакво моливче или не сите ги поделило? Сите. А тогаш имаме 7 другарчиња по 2 моливчиња, е 14. Така, така. Која операција ќе употребиме тука? Па, множење. Множење. Така, така. Дали задачата има остаток, дедо Менде? Не! Не, значи сите лижавчиња... Сите моливчиња! Моливчиња, Ана ги... Поделила. Кога множиме, значи во задачава видовме дека требаше да се помножи 7 по 2. Множењето е собирање на еднакви собироци. Значи во ситуацијава можеме да ја употребиме и операцијата собирање. 7 плюс 7, што е еднакво на 2 по 7. Да. Да. Да поделиме уште нешто? Да. Ајде, ајде пробајте, еве, пробајте. Повели неколку цевки. Цевчиња за... Ајде, поделете ги. Ајде, Лина, ти на тројца. Ајде, до Менде, на четворица. Ајде, на четворица. Да видиме колку тоа цевчиња ви дадов и дали ќе остани нешто. Ева, на вас три.
Благодарам. Еве на вас три. Благодарам. Дедо Минда повели три цевчиња за тебе. Еве ти ги чувам. Еве ги за дедо Минда. Значи јас имав 10 цевчиња. На тројца поделив по три цевчиња и минам ја остана едно. Тоа значи дека на вас тројца ви поделив по три цевчиња и имам остаток еден. Резултатот е 3 со остаток 1. Така, значи 10 поделено на 3 е 3 и остаток 1. Браво, Лина, дедо Менде. Јас имав 14 цевчиња. Добро. Ги поделив на 4 групи по 3. И? Добивме 4 групи по 3 цевчиња и 2 цевчиња ми остана како остаток. Како остаток, Лина, те молам, ке сакаш да го запишеш? Дедо Менде, ке те замора малку, ама ке сакаш и ти да го запишеш тоа? Ајде да го запишам. Ајде. Чекај, можам тука? Да го запишам своето? Да, да. Имав 10 цевчиња, ги поделив 14 на 3. Добив, така, добив 3 и остаток 1. 1, браво, Лина, браво. Е, сега, само нешто да покажам за дечињата. Секогаш кога во задачата ќе ни се појави остаток, помисли се. Секогаш кога во задачата ќе ни се појави остаток, се запишува правилно, вака како што Лина тоа го напише. Може да се случи. Се исклучи? Не. Не. Можете да пишувате. Може да се случи да се запише и вака. Кругчиња треба да ставите, очигледно е вака. Влажни ми се рацете. Поделено со 3. Може, некој го запишуваат и вака. 3 плюс 1. Ова не може да биде вака. Затоа што кога ќе правиме проверка, нема да излезе точниот резултат. Нема да биде еднакво. Ако вака го напишеме, тогаш ќе биде 10 поделено со 3 да е еднакво на 4. И кога ќе правиме проверка, ќе биде 4 по 3 е 12. 4 по 3 е 12, што не е правилно. Так. Во ред? Значи, како треба? Јас имам 14 цевчиња. Да, поделено. Ги делам на 4. На 4 групи. Така. 14 делено на 4. И по колку добивме сите? 4 групи по 3 цевчиња. По 3 цевчиња и остана? 2. 2. Да. Значи, добив 3. После еднаквото. Три пишу, така. Три и остаток. И остаток? Остаток. Два. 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 Так. Два. И три. Три по 4 е 12. Три по 4 е 12. Плюс 2 е 14. Три по 4 еднакво на 12. Таму не знам колку се гледа, но... 14. 14. Ма не треба да се гледа, се разбира. Мене се ми е јасно и на децата знам. А не знам дали имаме уште време. Имаме уште една минута да дадеме некаков заклучок од часот на станот. Што научивме денес? Ајде, Линче, да те видам. Да, што научивме денес? Денеска научивме да делиме со остаток. Да учиме... Операција делење со едноставно остаток. Едноставно делење, делење со остаток. Делење со бројот 2. Со бројот 2. Да, и делење со остаток. Беше многу тешко? Па, мене не ми беше тешко. Јас Дедумен, обожавам математика. Мене не ми беше. Се подсетив како млад што сум учел. Да. Јас си вежбам ова секој ден на пазар, кога одам, кога пазарам, и си делам, си множам. Дай ми три патлиџани, две крушки, таму тоа краставицата. Немој да ми ставаш от таа скапаната краставица. И кога ќе дојдиш дома, сето тоа го делиш со? Со бабата. Со бабата. Ова се времења и секогаш биле времења да ги делиме нештата меѓу себе. Така, делењето е важно. А да, делењето е важно. Следи голем одмор. Да делите? Следи голем одмор и се гледаме подоцна. Леле, се закашлов. Дедо Менда.